Од утре пензионерите на своите сметки очекуваат зголемување за 2500 денари. Според последните изјави на премиерот на државата Христијан Мицкоски, тие ќе имаат зголемување овој месец, како и во март во наредната година. Па секој пензионер заклучно со март ќе има по 5000 денари дополнително на својата сметка. Според мислењето на пензионерите, ваквата промена за нив означува делумна можност да се купе неопходното или пак да се тргне нешто на страна, но според други пак оваа промена ја нарекуваат слама, имајќи во предвид дека се високи цените во маркетите. Па кажаа дека ќе има. Кажаа дека по 2,5. Задоволни ли сте? Па, добро е. Добро е. Добро е. По колку ќе имате покачување? По 2,5. Добро ли е? Па држи место за некој, за некој не држи. Помалите кои се, малку е. Абе, чек да има, ама шо, колку се тие 250? Шо е тоа? Како? Абе, не бе, за нас не е исплатливо. Колку треба да се пензиите за да имате некаков одличен живот? О, абе, пензиите треба најмалку од 20.000 да не се земјоделци. Според трети, моментално пензиите треба да се покачени за 5000 денари, бидејќи со високите цени ваквата промена нема ниту да ја осетат, ниту пак да ја забележат. Што ќе се качи? Па сега сигурно дека ќе биде убаво. Сигурно. По 2500 рече. А ќе видиме утре кој ќе земе. Абе, колку е добро, ние си знаеме. Што се, ама се се качи, се на што треба тие пари више. Исто, исто. Исто ти доаѓа. А после 6 месеца, што ќе биде после тоа? Во согласност со ситуацијата, премиерот Мицкоски ваквите промени ги истакна уште на почетокот, па според неговите зборови, пензионерите се во исчекување утре да го добијат ветуваниот дополнителен износ и да го подобрат својот начин на живеење.